Добра вечер, почитувани членови на ВМРО ДПМН. Добра вечер, почитувани пријатели. Добра вечер, браќа и сестри. Најпрвин за овој величествен собир сакам да им се заблагодарам на сите местни комитети на ВМРО ДПМН, на Унијата на млади сили на ВМРО ДПМН, на Унијата на жени на Советот на ветерани ВМРО ДПМН и на сите општински комитети. Затоа што основата на нашата победа е верното членство и сложното раководство. Денеска има една народна поговорка која што може да го опише овој ден, а тоа е колку капки дожд, толку беричет. И овој дождлив ден, колку што беше дождлив, толку да има гласови за ВМРО ДПМН, за председателот Иванов, за коалицијата за подобра Македонија и за 62 пратеници во Македонското собрание. По предлог на председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, повторно ми се падна честа да бидам носител на изборната единица број 5. Тоа е голема чест, но истовремено и голема обврска, затоа што носителот на листата е носителот на одговорноста, носителот на угледот на партијата, носителот на надежта, носителот на довербата на граѓаните, носителот на дадениот збор. И затоа сум задоволен што кандидатите за пратеници од петата изборна единица се сите луѓе, честни, озбилни, достоинствени членови на ВМРО ДПМН кои што утре ќе бидат наши пратеници и наши представници. Тие ќе бидат луѓето кои што ќе ја побараат и ќе оправдаат довербата на нашите гласачи. Пред да продолжам, само да поздравам еден човек кој што во 2006 година ја започна победничката изборна година за ВМРО ДПМН во петата изборна единица. Денеска е меѓу нас, малку повозрасен, но се уште добар, жилав, пргав, државник, председател на собрание, амбасадор, голем македонец Љубиша Георгиевски. Мојата благодарност и на сите членови на ВМРО ДПМН за првиот изборен поход 2006 година во петата изборна единица. До сега како избран политичар, како министер, како пратеник и пред се како човек, секогаш се трудев со секое дело, со секој збор, со секоја постапка да ја оправам довербата на граѓаните, да работам за интересот на Република Македонија и пред Македонското собрание и пред владата, да ги истакнам интересите на Битола, да ги истакнам интересите на Демирхисар, на Струга, на Дебарца, на Охрид, на Кичево, на Крушево, на Центар Жупа, на Долнени, на сите оние места каде што луѓето ни ја дале довербата и очекуваат поддршка, помош, работа и остварување на проектите. И затоа ние се разликуваме, затоа што нашиот најголем изборен капитал е дадениот збор. Зборот кој значи програма, зборот кој значи отчет, зборот кој значи исполнување на ветеното. Нашиот тим е тим на проверени луѓе. Нашите луѓе зад себе имаат дела, имаат углед, имаат искуство, имаат што да кажат. Се сеќавам на повеќе работи. Ќе спомнам само две. 2008 година добивме задача од премиерот Груевски, јас и колешката Гордана Јанкуловска како министерка за внатрешни работи, во најбрзо можно време да ги завршиме сите потребни работи за Македонија да добие визна либерализација, да не ни требаат визи за патување низ Европа и да не чекаме во редици пред странските амбасади. Работевме 2 години, ги исполнивме сите задачи. И ноември 2009 година успеавме тоа што не успеа многу претходни влади. Со пасошот
на кој што пишува Република Македонија. Денес сите можат да патуваат без визи во Европа. Втората работа која што ќе ја споменам беше едно горчливо искуство од самитот на НАТО во Букурешт, кога Македонија незаслужено беше блокирана да добие покана за членство во НАТО. Се консултиравме со премиерот и разговаравме на темата што може и што треба Македонија да направи. Одлучивме да поднесеме тужба против Грција пред Меѓународниот суд на правдата во Хаг. Многумина политичари не ни веруваа. Многумина така наречени експерти ни се подсмеваа. Многумина странски експерти или фактори не подценуваа. Но ние успеавме, издржавме, ги изложивме сите аргументи и покажавме дека пред Врховниот суд на Обединетите нации во Хаг македонскиот тим, аргументот на Република Македонија го победи аргументот на силата на Грција. И многумина не прашуваа како успеавте. Успеавме затоа што имавме смелост, затоа што имавме слога и затоа што имавме правда. Овој тим работеше на тој начин и секогаш двајца луѓе ја даваа најголемата поддршка за нашата правна и историска битка пред Меѓународниот суд на правдата во Хаг. Тоа беше премиерот Груевски и тоа беше председателот на државата Ѓорѓи Иванов. Затоа сакам да истакнам дека сум имал прилика да бидам министер за надворешни работи кога имало двајца различни председатели. Еднаш во времето на крајот на мандатот на Црвенковски и потоа од 2009 година кога за председател на државата беше избран професорот Ѓорѓи Иванов. И ќе ви кажам само една работа. Кога имате председател на државата и премиер на државата, кои што се во кавга, кои што се во конфликт, кои што си прават сопки или манипулираат, или се борат за политичка моќ, тоа за државата е проблем. Тоа за граѓаните е дополнителен проблем. Кога имате председател на државата и премиер на државата кои што соработуваат, се помагаат, се слагаат, тогаш тие имаат сила да ги решаваат проблемите на државата. Тогаш тие имаат време да ги решаваат проблемите на граѓаните. Тогаш државата е во предност. И затоа овој докажан победнички тим, Никола Груевски премиер, Ѓорѓи Иванов председател, треба да продолжи да ја води државата заради незината стабилност, заради незината сигурност, заради нашиот напредок и заради успехот на секој еден граѓанин на Република Македонија. Денеска повторно пред вас го даваме нашиот збор и се обврзуваме дека како ваши пратеници, предложени и изгласани в Собранието, ќе работиме посветено на остварување на секој еден од оние 2046 проекти во програмата на ВМРО ДПМН. Се обврзуваме дека ќе работиме посветено за отварање на нови 64.000 работни места. Тие работни места ќе го придвижат стопанството. Тие ќе ја направат разликата. Тие работни места ќе значат иднина и за Битола, и за Кичево, и за Струга, и за Охрид, и за целата пета изборна единица. Ќе работиме за да им помагаме на сите општини. Ќе работиме да им помагаме на сите граѓани. Затоа што новите работни места се работни места и за македонци, и за албанци, и за турци, и за роми, и за власи, и за срби, и за бошњаци. Стабилноста на Република Македонија е стабилност за сите. Напредокот на Република Македонија е напредок за сите. Затоа на 13 април ќе го играме првото полувреме и ќе имаме големо водство за председателот Ѓорѓи Иванов. А на 27 април со развиорени знамиња ќе се собереме повторно на овој плоштад, на плоштадот во Скопје, во Битола, во Велес, во Струмица, во Кавадарци, во Неготино, во Тетово,
во Кичево, за да прославиме двојна победа за стабилна, напредна Република Македонија. Ви благодарам на сите, да живее ВМРО ДПМН, да живее Коалицијата за подобра Македонија, да живее Европска Република Македонија.